Цело Скопје, ВМРОвски град, тач ВМРОец, и сите сме ВМРОвци. Цело Скопје, ВМРОвски град, тач инсталиран, е таму брат. Абе, овој Тач е легенда да ти бил, бе. Фризура Брус Вилис. Умри мушки фризура. Абе, тоа насмевка говор, ко да станал од спиење и не се измил. Висина ко Лука Дончич кој имал 9 години. Стајлинг као Мио манекенот, али во 1984 година. Лжење ко Зоќе Заев у скриена камера и поданички однос кон Калето бољи од сите премиери у историјата на банана државите. Наместен без избори, у премиерска столица се однесува како да има поддршка ко Саркози, која се женеше со та манекенката, а всушност е поддржан само од Али. И неколкумина киднапирани пратеници, да, пратеници, не разбојници. Како и оној од ЛДП, името неќем да му го спомнам. Маја Морава и Павле Мутивода, полицаецот кој се мислиш дека е у опозиција, а 100 години е у власт. Е, мој Таче, мој Таче. Кај го криеш твоето маче? Е, ВМРОвче, слушам сега, скоро си бил, бе. Некои слики ти извадија со режимот на Грујо, седнат у втори, трети ред, додуша, али добро, тука со режимот си, а? Па ние ако сме се бореле против режимот, изгледа против тебе сме се бореле, бе, Таче. Ти да си бил директорче у режимот и фаца пропусница на Скопје 2014. Абе, ние не сме го знаеле тоа, али службите работат. Некој те сликал. Е, и тоа на Телеком, кај што се збореше и слушаше. Директор, мислам тоа, да. За тоа збориме. Бомбастично. Ау, како слатко се смееш, Таче. Па си седиш до Мијалков и до Коце у трети ред. На таа сликата, мислам, од режимот на Грујо, кај што те фатиле, нели, у кадрото. Па на 3 метра од Грујо седиш, нели, омразениот и арамијата, нели, ти домажуваш, може си седел да те фати малку Мајата, а не као онаа ситна наборанија на терасата горе што седеш у Македонски народен театар, мислам, ти тука у близина, да му го чувствуваш парфемот на Груевски. И кој ќе се испреди исто така со воодушевување да го ушмркаш тој свет мирис. Абе, Таче, признај си, колку пати си бил у Белата палата и си скандирал: „Цело Скопје, ВМРОвски град, ВМРОвски град, ВМРОвски град“, а? Само ти тогаш, Таче, си бил млад ВМРОец, надежен ВМРОец, овај, надобуден ВМРОец. Без разлика што си бил и тогаш јелјав и денешја, си бил млад у душа, бе, Таче, и си бил ВМРОец. Што ти стана, бе, човек, сега со 30? Па ти си бил инвитро во ВМРО, бе, брат. Си бил инсталиран точно во матката на десницата. In uterus desnicaris. Сакам да кажам, во матицата на организацијата. Си бил толку внатре напикан што сега им ги знаеш сите дупки и дупчиња. Признај, признај, пизда ти матер, признај! Признај! Се гледа како слатко се смееш позади Грујо. Гарант у себе си викаш: „Ќе бидам ја еден Грујо. Еден ден ја ќе бидам Грујо. Ау, каков Грујо ќе станам ја, еден убав сончев пролетен ден. Ох, Грујо, сакам да сум ти, Грујо.“ А сега наместо Грујо, односно наместо, испадна Зоќи наместо Грујо. Ама добро, така некако мислам. Многу е битно, мислам, тоа, Таче. Битно сакаш да седиш во прв ред, сите да те сакаат, да те гледаат, да ти аплодираат. Браво, Таче, браво, мајстор. Па кога си бил толка ВМРОец, шо им се плашиш толку од предвремени избори, бе, Таче? Па нели сам изјави дека ќе ги победиш во неколку наредни мандати и дека ќе владееш цели 12, ма какви 12 години, бе? 25 години, ко Путин има да владееш. Тоа е веројатно затоа што ги познаваш толку добро ВМРОвците. Нели, исто така ко Зоки што знае странски јазици. А одозгора на тога, шо им се плашиш, бе, на небањативе? Или сега кога ги заеба наставнициве со Јаким, во Зоќе стил, нели, си викаш, ќе ми го збрчат кецот, а професорите на гласачко ливче, ќе изгубам година или у најмала рака 12 години. А Мицко тебе ти вика, дај бе предвремени избори, ти бегајте, огин да ви изгори. Како бе, Таче, така со своите, па глеј се бе колку си оказен на тоа снимките со Грујо, со Заев, те немаме толку со Заев видено толку оказен, мислам, до таа мера. Или си викаш, кога ми тргна со професориве, и Мицко е професор, да и него топтан сите да ги заебам. А? А многу заебуење да не биде кој се задњи заебуе, најслатко се заебуе. Абе, дај избори, бе, таче, бе. Зашто ќе одиш бегалка, мислам, во свадбарски жаргон, онака. Ќе те омужи Калето, кој што го омужи Зоки, биди сигурен во тоа. И тоа за тендер од 1,5 милион евра. И не се смеј толку, бе, таче, затоа што кој последен се смее, најслатко се смее. А тој таче не е. А ти не си последен, ти си само ново дете. Ама никој не им кажал дека си дете ВМРОвче. Или дете за една употреба. Или си викаш, сакавте премиер од ВМРО? Па еве ме бе. Ама таче, никако прекаров не ти се римува со смее, туку со плаче. Таче плаче, како скиснато маче. Не помага дури ни да му дадеш колаче. Затоа, мој таче, бегај на време со избори, оган да ги изгори. Цело Скопје ВМРОвски град, и таче ВМРОец, и сите сме ВМРОвци. Цело Скопје ВМРОвски град, таче инсталиран е таму, брат.